Најспектакуларен експонат беше прототипот 5 Turbo 3E, наменет за дрифтање, изведен е како реинтерпретација на идниот Renault 5 представен лани во јануари. Уште тогаш на сите им стана јасно дека тоа е предходница на серијските нови електрични автомобили кои, користејќи ја славната традиција на марката, силно ќе удрат по емоциите на купувачите. Посебно возбудлива беше помислата на легендарниот Renault 4, кој покрај годините се уште има голем број поклоници. Ете и тоа се случи. Дочекавме да го видиме Renault 4 од новиот милениум, кој сега има грубо теренско руво. Концептот има ознака Forever Trophy и се протега на 4,16 метри должина и 1,95 метри широчина. Големата височина од 1,9 метри му дава лут, пустински изглед и застрашувачки пропорции. Електричното срце на концептното возило има 134 конски сили, а батериското пакување од 42 кВт овозможува околу 400 км автономија. Со амбиции да стане автомобил што сите ќе го сакаат, серијската верзија е планирана за продажба во текот на 2025 година. Францускиот производител нагласува дека ќе го смести во истиот сегмент во кој сега се надпреварува успешниот Каптур, што може да послужи како најава за неговата цена. Оние кои размислуваат во сегашно време на штандот на Рено се интересираа за новиот Аустрал, кој ние веќе го возевме на светската премиера во Мадрид. Оние пак по прагматичните вниманието им го привлекуваше новата генерација на електричниот Кангу, но сите се сложуваа дека концептот на идниот ценник го олицетворува ангажманот на марката во новата стратегија за технички напредок. Користејќи ги знаењето и креативноста на инженерите, Renault со него најавуваат конкретни решенија за поодржлив развој и декарбонизација на своите производи. Тоа го препозна и сеопфатното европско жири Autobest, кое му ја додели новата награда «Иднината е тука». Сеник Вижен ја заслужи после длабогата анализа направена од членовите на жирито на неколку концепти представени минатата година. Потврдена од легендарниот дизајнер Фрэнк Стивенсон, таа се однесува на визијата на Autobest за иднината на мобилноста во поглед на одржливоста и реалистичниот пристап, особините и елементите на концептите да се преточат во серијско производство.